Актерите, директорот на Домот на културата Тошо Арсов Славко Данев и режисерот на представата Саша Насевски денеска одржаа пресконференција на која ги соопштија деталите околу подготовката и прикажувањето на театарската представа Чехов му кажа Збогумне Толстој. Се работи за професионална театарска представа во која учествуваат актери средношколци од Средното општинско училиште Ванчо Прќе од Виница. За подготовките на представата и што изјави режисерот Саша Насевски. Станува збор за, иако насловот говори за едни двајца огромни, големи великани на руската книжевност, Толстој и Чехов, тоа воопшто не треба да има никаква корелација со нивните биографски податоци. Ова е, пожалам, представата е некоја литературна фикција, каде што Толстој и Чехов всушност се било кои два огромни великани на уметноста и на литературата и воопшто во светот. И всушност во оваа представа ние, како условно речено помлада генерација, ќе зборуваме за тој генерацијски јас. Ќе зборуваме за тоа како, кога едната генерација си оди, на другата генерација не ја дозволува да го превземе водството. Значи, целата идеја на оваа наша представа е не дека младите генерации мислат дека со нив се започнува, туку дека возрастните генерации мислат дека со нив се завршува. Реализацијата на театарската представа како проект на Домот на културата се реализира со подршка на Министерството за култура на Република Македонија и Општина Виница, изјави директорот Славко Данев. Ланската година почнавме со реализација на една долгогодишна стратегија која мислиме да ја практикуваме во Домот на културата, а тоа е реализација на чисто професионална или полупрофесионална представа. Лани беше, значи, почнавме со режисерот Саша Нацевски и со актери, дипломирани актери од Факултетот за драмски уметности, со представата Лизалота. Оваа година ја продолжуваме таа традиција со професионалец режисер и со актери од нашата средина, тоа се средношколци од Средното општинско училиште Ванчо Прќе од Виница, се за цел да ја продолжиме да продолжиме долгогодишната традиција на драмскиот аматеризам која Виница, знаете, ја негова долги години. Големо е задоволството да се биде дел од тимот која подготвува оваа театарска представа, изјави Дамјан Павлов, еден од актерите во представата. Ја сакам уметноста со театар веќе, со аматерски театар доста време се занимавам и ова беше огромна чест и кога слушнав дека ќе се прави представа со професионален режисер, тоа беше за мене големо задоволство и навистина преку тој процес видовме всушност како треба да се роди таа представа и воопшто не беше лесно, значи имаше доста напор, доста труд, доста работа вложено во сиот тој процес и се надевам дека ќе излезе добар продукт на премиерата. Премиерата на представата Чехов му кажа Збогумна Толстој е закажана за утре, петок 24 април, со почеток во 20 часот во Домот на културата Тошо Арсов во Виница.